Jajo i Pajo odgledуваат краставици. Да не запееше Петело тоа утро, сите ќе спиеја како трнорушка. Иако дедо Лебеда, бивш морнар, тврдеше дека спие како на вода. Еј, морнарчиња, станувајте! Ги разбуди Јајо и Пајо. Кој рано рани, две среќи граби. Јас веќе грабам, викаше Јајо. Утре ќе морам да знам од прв пат, како Пајо. Погледнете го календарот, викна денеска дедото Лебеда од постелата. Време е да се садат краставици. Кога е Марков ден, треба да се садат краставици, велеа старите. Потоа се сети дека не му е добро од брзото станување и мора уште малку да размислува. Слушате како размислува? Одлично е, го фалеше семето Крковичка, касап, трговец и селенец. Потоа се сети дека е време за сеидба. А тој го продаде сето семе. Само ѓубре. Крковичка знаеше да се снајде. Јас ќе ги полевам. Малку ги полевате. Погледнете ги моите. Кој работи, тој има. Им се подсмеваше Крковичка. Крковичка сигурно пак ги излаше децата, мрмореше дедото Лебеда. Да не им продаде лошо семе. И потоа се сети. Го имам ли семето што си го донесов од патување по јужните мориња? Знаев дека ќе имаме богат род, викаше одушевено Јајо. И Пајо викаше, бргу да го викнеме дедото. Што е ова? Се чудеше Крковичка.
Во ѓубрето што им го подметнав, се вмеша и ова посебно квалитетно. Семето беше мое. И краставицата е моја. Сигурен сум дека никогаш не си видел таква краставица. И Пајо покажуваше. Толкава е. Крадецот самиот ќе се казни, им ветуваше дедото Лебеда. Семето од јужните мориња не е обично. Крковичка ја изеде украдената краставица. Господе, моите нозе. Од краставицата. Колку пари ќе треба за чевли? Дедото Лебеда бргу се убеди дека крадецот е доволно казнет. Крковичка, знам што треба. За венец од колбаси ќе дадам совет. Слушај, соседу. Ќе ти помогне добро дело. Само ако сториш добро дело, ќе се лишиш од ова убавина. Докрај да го гледа своето добро дело, беше премногу за лакомиот Крковичка.